Затнато носе, зголемена секреција, чешање на очите се само дел од симптомите кои укажуваат на алергии во овој период од годината кај децата. Сезонските алергии се најприсутни во моментот, велат педиатрите. Доколку траат подолго или пак се појават и потешкоти и придишењето, да се јават на лекар. Во пролетта, во овој период, се многу поинтензивни сезонските алергии. Што значи тоа? Значи кои се симптомите? Најчесто затнато носе, зголемена обилна бистра секреција, чешање во предел на очите и носето, кивавица, понекогаш до упорна кашлица, засипна глас и најтешкиот облик, што секако има потреба од јавување веднаш на лекаре, потешкоти и придишењето. Педиатрите велат дека има повеќе видови на алергии, од кои најчести се инхалаторните предизвикани од полен. А секако, за нивна потврда потребни се тестови да се одреди за каква алергија станува збор. Кои се најчестите алергии? Значи тоа за овој период се инхалаторните предизвикани најчесто од поленот. И како се потврдуваат? Тоа, значи, има тестови, значи, неколку видови на тестови при крида, појава на еозинофилија преку носната секреција, а дури и преку крвната слика, ја потврдува диагнозата, а со тоа и терапијата и превентивните мерки. Кога зборуваме кај инхалаторните алергии кај децата, најчести симптоми се носето е со црвенило и оток, на носната сузавица со зголемен бистер секрет кој доведува до отежнато дишење. Во терапијата, значи, испаѓа терапија со солени капки, носни деконгестиви и назални кортикоспреови. Педиатрите велат дека од особена важност е да се спречи прогресирањето на болеста и нејзините компликации и да се зема потребната терапија препишена од матичниот педиатар.